Гран При награда за представата Проседба од Чехов во режија и адаптација на Трајче Георгиев, а во продукција на драмското студио Годо при Центарот за култура Бели Мугри на Меѓународниот театарски фестивал, кој што од 31 март до 2 април се одржа во Софија, Република Бугарија. Истиот беше во организација на Народното читалиште Свети Кирил и Методи 1924. Едната награда е за најдобра режија на Трајче Георгиев, втората награда е за најдобар женски лик на Марија Георгиева и секако Гран Прито го понесовме, односно си го донесовме дома во Кочани во Центарот за култура Бели Мугри. Представува дека ни дава малку повеќе еланд, ни дава малку повеќе самодоверба, дека ние знаеме, умееме и дека ние го сакаме театрот и можеме да направиме успешни представи, кои што и понатаму ќе одат по фестивалите и ќе ги освојуваат наградите. Имено, оваа представа е правена минатата година во продукција нели на Центарот за култура, во режија на Трајче Георгиев, каде што играат Тодор Георгиев, Александар Арсов и Марија Георгиева. Заедно ја сработија представата и имаше учество и на минато годишниот драмски матерски фестивал во Кочани, каде што и така и таму собравме две награди, тоа е за главната женска улога Марија Георгиева ја зема и Александар Арсов за машката улога. Во представата Проситба ја играм улогата на Наталија Степановна. На фестивалот во Софија прв пат настапуваме на овој фестивал со нашата група од драмското студио Годо. И како за прв пат, како учесници на овој фестивал, јас и нашата екипа се здобивме со големи награди. Јас ја добив наградата за главна женска улога, додека заедно со групата, односно целата представа, ја добивме и главната награда, односно Гран Прито на фестивалот. Јас сум многу задоволна затоа што се здобив со една ваква голема награда која многу ми значи. Нова награда за мене многу значи и ми дава голема самодоверба за тоа што го правам, бидејќи желбата за глума кај мене е огромна. И исто така многу сум задоволна од позитивните критики кои што ги здобив од жирито таму во Бугарија, во Софија. И запознав многу луѓе, многу добри луѓе кои што многу љубезно не прими и не пречекаа на тој фестивал, сме многу задоволни. Во представата Проситба настапуваат и Тодор Георгиев и Александар Арсов, а представата со кочанските аматери е поканата да настапи во мај во театарот Солзи и смеа во Софија, Република Бугарија.